Рудникот САСА има нов генерален директор. За управител е назначен Олег Телној, кој доаѓа на местото на досегашниот Неил Роберт Стивенсон. Назначувањето на Телној за нов генерален директор е дел од долгорочната стратегија за развој на САСА, поставена од страна на инвеститорот, компанијата Central Asia Metals од Лондон. Новиот генерален директор на најголемата македонска рударска компанија е квалификуван инженер и искусен професионалец за финансиско и деловно управување во рударството, кој повеќе од 10 години извршувал одговорни задачи и функции во деловните операции на Central Asia Metals. Тој на раководната позиција во САСА доаѓа од местото генерален директор на операцијата за експлоатација на бакар Кунрат во Казахстан, каде под негово раководство се постигнати одлични резултати. Моите првични импресии се дека рудникот САСА располага со навистина голем потенцијал за натамошен развој. Во изминатиот период направени се сериозни вложувања во модернизација на рудникот, а постигнати се и значајни резултати во поглед на благосостојбата и безбедноста на вработените, како и во заштита на животната средина, што остануваат наши клучни приоритети. САСА располага со искусен, стручен и посветен кадар. И јас верувам дека преку заедничката соработка ќе ги оствариме сите поставени развојни цели на компанијата, од што придобивки ќе имаат сите. Стои во соопштението од новиот генерален директор на САСА, Олег Телној. Новиот генерален директор на САСА е дециден дека компанијата под негово раководство ќе продолжи со инвестициите во сите клучни сегменти, со кои треба да се обезбеди уште поефикасно работење, а ќе продолжи и со понатамошна реализација на општествено одговорни проекти важни за просперитетот на локалната заедница и земјата во целина.